Личното CV бекграунд апсолутно не ми беше поврзано со продажба, ниту со продажба на финански услуги. Беше поврзано со една професија која работев многу долго, која беше една моја љубов, која траеше 25 години од 8 до 33, а тоа е спорт, односно фудбал. Трансформацијата од една таква работна позиција или авантура во лидер во продажба може да ја декларирам не како еволуција, туку како револуција. Проста причина што ретко кој спортист после завршување на кариера се снаоѓа соодветно. Мене ми даде Господ среќа, малку и знаење, привилегија да се сретнам со ВФЛП и да го реализирам квалитетно тој втор дел од постпензионирањето од спортот, во кој човек е се уште многу млад, на 33 години. Може не бев конвенционален спортист, затоа што во меѓувреме ја сакав математиката, завршив математички факултет, односно градежен факултет, меѓутоа двете професии апсолутно не кореспондираа со едни мои амбиции и желби. Трансформацијата значеше едно совладување на основи на една деловна комуникација, една лична трансформација, еден период на self-help, personal development и така натаму, кој што требаше да биде присутен за да се направи таа трансформација. А од друга страна, кој поставиле прашањето дали се исплати, апсолутно да. И денеска сум навистина среќен што имав можност да пристапам кон овој концепт, кон оваа платформа, кон овој еден модел кој што подразбира пред се еден личен развој, еден интерперсонален девелопмент и еден на крај крајва и финански развој. Лично размислував многу во еден дел од мојата животна пресвртница што сакам во животот да бидам, која што верувам се поставува како прашање и се испоставува пред секој човек. Тоа прашање не е лесно човек да го одговори и во најмала рака или уште потешко да најде што сака. Лично мислам и како регрутер и како оспособувач на луѓето за овие 16 години на кадри, дека во принцип и тоа прашање е клучно кај секој човек, а тоа е што во животот сака да биде. И генерално, кога би ме прашале кој е критериумот за најдобар потенцијален партнер во бизнисот, мојот одговор е еден и единствен филтер, а тоа е дали особа која сака на вистински нешто да направи од себе. Дали можат луѓето да направат, што е тоа што би го советувал на младите? Мислам дека клучно што секогаш го советувам и нешто што сега во моментов наидува на слух. Мене навистина ми е нерационално во време на една капиталистичка експанзија или би рекол експанзија на можности да размислува млад човек околу тоа каква ќе му биде почетна фиксна плата и да се концентрира на еден фиксен дел. Зашто? Затоа што во време на можности по мене не е тоа исправен пат. Зашто имам еден аргумент кој вели вака: советот би бил следен. Ја имам две ќерки на кои што истото ќе им го советувам. Прва работа, да влезат и да функционираат во ВФЛП групацијата ради моделот и системот на работење што го имам. Меѓутоа, и да одлучат поинаку. Мојот совет на нив, како и на други млади, би бил следен. Таму кај што ќе одиш, да го остваруваш својата перспектива и кариера, види не што ќе добиеш, туку што ќе станеш таму. Тоа е број еден совет. Што ќе станеш, тоа е најважно. Зашто? Затоа што пазарот не вреднува што си завршил, колку книги си прочитал, каква диплома имаш. Денешниот пазар вреднува лична вредност. Затоа повторувам, единствен правец и единствен начин на размислување, што ќе станеш на тоа место кај што ќе функционираш. Дали да одат од Македонија или не? Апсолутно одговорот е не. Пред 2 години се сретнав со едно прашање на еден млад господин, само што завршил правен факултет, завршил правосуден, и се поставија две можности за негова работа. Тоа е да почне да работи во ВФЛП како еден почетник или да оди во Германија да работи во Макдоналдс. Мојот одговор беше: зошто се осудуваш на веќе зачеток на твојот апсолутно интелектуален правец на работење, да не работиш интелектуална работа во Македонија, туку да работиш физичка работа во Германија. На крају крајава, ако земеме статистички што може да ти понуди западниот свет денеска во однос на што може да понуди Македонија и регионов, разликите се намалуваат. Али број еден, нека размисли секој млад човек од Македонија околу тоа дали е само важно да земе во моментов повеќе пари, во смисла некаква почетна плата во Германија за физичка работа, или треба да се сконцентрира овде да побара модел
го препорачувам апсолутно ВФЛП, субјективно, апсолутно, и да ја изгради својата кариера на интелектуален начин, а не да биде, може да е ружен зборот и неубав, да биде измеќар на запад. Асет менеджмент индустријата е апсолутно една, можеби најмлада гранка индустрија која што е застапена во Македонија, која што е на сами зачетоци. Ние знаеме дека која е почеток на нешто, развојот допрва следи, а неговата експанзија е веројатно далеку од сега за мене, меѓутоа за младите е апсолутно опиплива. Дали може да се заработува со продажба финансски услуги? Одговорот ќе го дадам врз база на едни статистики кои што се направи на пазарот на Соединетите Американски држави, кој што е далеку поразвиен пазар отколку што е македонскиот. А ако таму е таа статистиката, таа допрва доаѓа тука. Која вели вака: ако човек сака да заработи многу пари, има опции за класичен бизнис да отвори, веројатно треба голема инвестиција. Го поддржувам тоа. Меѓутоа, во области во кои што треба да може да функционира без класични инвестиции на многу пари се само неколку. Една од нив е, ако ги видиме по статистика, се доктори, пред се хирурзи во делот на пластична хирургија, абдоминална хирургија, неврохирургија и така натаму. Можеби во 15 топ професии најплатени. Втора, која што се испорачува како можност е IT индустријата. Меѓутоа, што е карактеристично за овие две индустрии? Ако ти си сега на 25 години, а немаш завршено за доктор, ти треба веројатно 2-13 години завршување на докторати, специализации и искуство за да дојдеш до големи месечни приходи. Ако работиш ако сакаш во IT индустријата да одиш, имаш 25 години, веројатно ти треба прво 5-6-7 години едукација, па после и да стартуваш како јуниор, па после дури ќе дојдат оние приходи кои што се карактеристични за луѓе на високи позиции, така наречени сениори во IT областа. Тоа значи дека има многу малку опции во кои што можеш да влезеш ако немаш реално претходен некаков научен бекграунд. Продажба на финансски услуги подразбира да не ти треба инвестиција голема. За добивање на лиценци за осигурителен брокер и за инвестициски агент потребни се 2 до 3 месеци учење. За осигурителен брокер е се уште потребна, мислам дека е 300 евра полагање за лиценца и учење, за инвестициски агент 100 евра и така натаму, каде што веќе за 2 до 3 до 4 месеци можеш да влезеш во систем во кој што можеш да заработуваш многу. Нормално дека се испорачуваат потреби за оспособување и наоружување со други способности и интелектуално оружје, меѓутоа тоа чини многу помалку време и може да се достигнат многу сериозни резултати. Покрај сите способности кои што лично ги развиваме, кои што ги развиваме взаемно со другите колеги, и развојот на фирмата, и можностите кои што ги даваме за постоечките и потенцијални партнери, во базата стои вредноста на производите на ВФЛП групацијата. Скоро разговарав со едни потенцијални нови партнери и они ме праша што е тоа што ВФЛП го краси. И одговорот ми беше токму тој. Многу силни едукации, многу добар систем, квалитетен менторски систем и квалитетни финански приходи. Но во базата се производи кои што носат вредности на населението и на компаниите. Ако зборуваме за приватно здравствено осигурување, илјадници луѓе врз база на тоа што го купиле приватното здравствено осигурување или го зеле во сопствениот дом, дури го спасиле сопствениот живот од некоја болест. Ко зборуваме за инвестициските продукти, голем дел од ние го знаеме какви се резултатите на ВФЛП фонд менеджмент на нивните продукти, сме донеле пасивна вредност на нашите инвеститори кои што сега им го зголемуваат асетот и им донесуваат одредена среќа при купување на одреден асет или на некое патување или добивање на некаква среќа со остварување на тој принос. За жал, има и производи кои што, пример Юнитлинк животно осигурување, на нашите клиенти се случило трагичен настан. Меѓутоа, што е бенефицијата? Што нивните наследници оствариле преку концептот на ризикот во делот на Юнитлинкот, приходи или тестамент од нивните родители од 50-60 000 евра. Што сакам да кажам? Јас сум 16 години во овој концепт и донесувањето на производите до клиентите и нивната валоризација и ефектуирање ми донесува една радост што после 16 години истите тие клиенти повторно купуваат, повторно се обраќаат за нови производи, им завршуваат производите, почнуваат нови
и препорачуваат кон нивните пријатели квалитетните производи и квалитетната услуга. Да се работи во продажба подразбира дека немаш класично работно време. А слобода на работно време и собствени активности по мене е една ултимативна слобода, дека не ми замерат сите тие кои што работат од 9 до 5 или 8 до 4, јута мојот став и предност на општо продажбата, не само за лидер на продажба, е карактеризирана со слобода на работно време и тврдам дека слобода лична и одлучување во кој период ќе работам или не работим е за мене ултимативна или единствена права слобода. Затоа ја препорачувам на младите луѓе со една мала опаска или дигресија да немање класично работно време не значи дека си се спасил, не? И најчесто грешат луѓето кои што влегуваат во флексибилно работно време и не го користат да работат повеќе, толку го користат за да не работат. Тоа е меч со двеоштрици, затоа што ако работиш на флексибилно работно време, значи дека лебот си го носиш сам, тоа подразбира дека треба да имаш одлична самоорганизација и одличен тајм менеджмент. Тука ако фелнеш или паднеш, тогаш нема да биде баш привилегија слободно работно време. Моето мислење е дека не само во Македонија, секаде во светот, и во Етиопија, и во Камерун, и во Нигерија, луѓето научија како да прават пари, но не научија да ги чуваат парите. Тоа е една ситуација која моментално ја имаме. Ја подкрепувам тоа со фактот дека оваа генерација е најкомотна генерација на човечката цивилизација. Човек денеска во секоја земја, и во Македонија, и Камерун, и Етиопија, и Њу Зеланд, има клими за топлење, за ладење и во кола, и во дом, храна прекумерна, сите фрла, значи доаѓаме до една ситуација кај што навистина човек научил како да прави принос или приход во домот, но не учи да ги чува. Моето искуство ми дозволува да кажам, ради 16 години работење со клиенти, со преку 2-13.000 продажни разговори за обид, да луѓето сватат дека треба да се штеди и инвестира, го чувствувам тоа како хипотека да кажам, нашите луѓе имаат пари да штедат, немаат штедна навика. Немаме култура на штедење затоа што тоа е наследено од таков наш начин на живење од минатото. Штедењето или инвестирањето не подразбира дека треба да имаш милиони, туку подразбира да имаш мајндсет. Зашто? Ако ти научиш 10% да штедиш, 10% се штеди без проблеми од 20.000 денари, од 200.000 и од 2 милиона денари. Концептот е ист. Тој што не штеди ни на 20.000, нема штеди на 200 ни на 2 милиони. Тврдам, ради моето големо искуство, не ради памет, не ради интелигенција, ради големото искуство. Имам клиенти кои што пред 16 години не направиле продукт за штедење и имале плата 15.000 денари. Денеска имаат по 150.000 денари, истите клиенти повторно немаат пари за штедење. Повторувам, за штедење е потребен мајндсет, не се потребни пари. И не се штеди од кога ќе направиш пари, туку се штеди, инвестира за да направиш пари. Благодарам многу.